Најстарото дрво во Штип е потенцијална закана за нашата безбедност, се жалат штипјани. Исушените и склонопадни гранки подолг временски период влеваат страв и несигурност кај граѓаните кои секојдневно поминуваат покрај него. И сами може да видите дека дрвото е старо, гранки паѓаат, треба време да мине за да може некој да види опасноста и после се реагира. Многу се опасни. Опасни се, ама не смеат да го сечат. Можно е, има горе сува гранка и многу е, стварно е опасно и дебела е. Ама штета е да остане дрвото така, можда и треба да се викнат стручњаци, да се консултира, да се заштити на некој начин. Уште се свежи сеќавањата за инцидентот кога голема гранка паднала врз паркиран автомобил во која имало жена. Среќа во несреќа, иако автомобилот е оштетен, сепак штипјанката поминала со голем стрес, но без повреди. Пред месец имаше паднато гранка тука, кола една оштети се, сега дали е наплатена таа штета, не знам. Кој, од кого ќе наплати? Токму поради тоа, а со цел и понатаму да остане своевиден сведок на штипската историја, надлежните од Кади Нана џамијата, во чиј двор се наоѓа дрвото, ги алармираат надлежните за итно отстранување на проблемот. И затоа бараме што побрзо да дојдат, да се инвертира, да видиме што да правиме со тоа дрво. Затоа што е едно од најстарите дрва во градот Штип. Па ние рачунаме, џамијата е од 1870 година, па рачунаме и тоа време, сигурно 250 години, 200 години, од 200 до 250 години рачунаме дека е дрвото старо. Од јавното претпријатие Исар веднаш реагираа за проблемот на штипјани. Во следниот период ќе побараме мислење и од Земјоделскиот факултет, кои сигурно се постручни околу конзервацијата на дрвата, но околу отстранување на овие гранки кои претставуваат опасност за граѓаните и за, како што реков, за возилата кои поминуваат тука, во наредниот период со корпа ќе ги отстраниме сите гранки кои претставуваат опасност, а исто така ќе побараме мислење од Земјоделскиот факултет за конзервирање на оваа дрво. Хрониките говорат дека ова дрво од родот платани со своите безмалку 300 години е најстариот жител на Штип. Затоа единствена заложба на сите е вековниот старец да се заштити од забот на времето, но и да биде примамлив за туристите, а не потенцијална опасност по нивната и безбедноста на штипјани.